Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, емисијата во Центар на Канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Клучната дилема која треба да ја решиме или да ја разјасниме во рамки на оваа емисија е дали Истанбул ќе биде центарот на тој балкански калифат, а дали големиот калиф ќе биде Тајип Ердоган. دولة الإسلام باقية دولة الإسلام باقية في العراق والشام باقية. Добро, кога ќе кажат калифат кој треба да се формира на Балканот или балкански калифат, што всушност мислат? Гледате, тоа се говори веќе последните 12 до 15 месеци. Минатата година на Генералното собрание, тоа беше спомнато и од председателот на Соединетите американски држави, и кога ќе кажат овие структури дека на Балканот ќе направат калифат, што де факто мислат? A diktatorski kalifat je u stvari neoosmanska Turska, Turska sa neoosmanskim ambicijama, Turska Davutoglova i Erdoganova. To je taj, dakle, diktatorski, teroristički halifat na Balkanu. Neće Bagdadi sa Iračanima doći na Balkan. To su laži. ISIL je obična teroristička ološ koja zloupotrebljava islam i za koje stoji Turska. To su turski planovi da pravi određene države i na Balkanu. Balkan je... Кога речите, или кога кажат балкански калифат, того се мисли на таа амбиција на Турција, prije svega Bugarske, Makedonije, Srbije, Bosne i Hercegovine. Oni će od Kosova napraviti jedan terorističko narko emirat, oni će napraviti na dijelovima Makedonije istu takvu državicu, oni će odcijepiti turkofonske narode sa teritorije Bugarske i probiti se do Sarajeva, realizovati ovu ideju. To u stvari Evropa nema uopšte adekvatan odgovor na ove prijetnje, one nisu od juče, one nisu teorija zavjere, one su stvarne i one se nažalost realizuju uz pomoć samog NATO-a. Тука нека да правиме прва пауза за реклами, останете со нас, погледнете и рекламите. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Благодарам. Биокрилактив од алкалоид е масло од антарктички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта, комплетен извор на есенцијални масни киселини, природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив, клинички испитан производ. Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Do you feel like this? Do you really feel like this? I feel love right now. Can you feel like this? Can you really feel like this? 'Cause I can. Vinajko German Lemonade.
Во овој момент Џевад Галјашевиќ важи за најголем експерт на Балканскиот полуостров кога се однесува за тоа прашање на исламскиот тероризам. Има една интересна политичка и животна кариера, учествува во војната во Босна и Херцеговина, во армијата на Али Изетбеговиќ, подосна е дел од таа структура на партијата на Харис Илајџич, кој се сметаше дека е наследник на Али Изетбеговиќ, а подосна станува и член на претседателството на Босна и Херцеговина. 2000 година Џевад Галјашевиќ избран за градоначалник на општина Маглај, кај што се наоѓа еден од клучните кампови за тренирање на тие муџахидини. Влага во конфликт со муџахидините, има 2 обиди за атентат врз него, ја преселува својата фамилија надвор од територијата на Босна и Херцеговина и денес важи за еден од главните играчи на Израел во целиот овој регион. Dakle, ostaje pitanje šta je američka misija na Balkanu. Jasna je Erdoganova misija. On je napravio državu koja je baza sveukupnom terorizmu na Bliskom istoku. On je stvorio islamsku državu. Dakle, i u procesu stvaranja on je koristio podršku. Ердоган ја создава исламска држава според вас? Da, bome, pa Erdogan je u stvari taj halifa islamske države. On je taj lažni islamski vođa. Zato ови конфликт со Русија, бидејќи гледа пред своји очи како му се руши чедото го има создадено. Ruši mu se nešto, on je dobijao, on nije plaćao naftu. On je davao oružje za naftu, on je davao džipove za naftu. Vi tamo imate hollywoodske šminkere koji su pustili bradu i glume vam islamske fanatike. Дали за завесата на тие етнички конфликти кои растурија поранешна СФР Југославија се криеше и верски елемент или верски фактор и колкуто и верски фактор беше присутен во сите тие војни на просторот на поранешна СФР Југославија, вклучително во Косово и вклучително 2001 година во Македонија. Da, on je bio prisutan u vreme ratova na prostorima bivše Jugoslavije, uključujući svakako i Makedoniju. Od toga da smo imali dolazak mudžahedina koji su sa radikalnom islamističkom ideologijom dolazili da se bore protiv takozvanih nevernika, odnosno ljudi koji nisu njihove veroispovesti, do situacije na Kosovu i Metohiji gdje imamo jedan zaista nezapamćeno brutalan pravi verski rat, gdje je od 1998. godine preko 170 pravoslavnih hrišćanskih svetinja uništeno, zapaljeno, opljačkano, oskrnavljeno, gdje je preko 200.000 pravoslavaca, dakle hrišćana, nasilno proterano, gdje je hiljade hrišćana ubijeno i gdje hrišćani dalje ubijaju, a na mesto tih hrišćana i hrišćanskih svetinja dolazi radikalni islam koji se propoveda u više od 600 novo izgrađenih džamija na Kosovu i Metohiji. Slična situacija je, mada ne u tako drastičnoj formi, i u Makedoniji. Dakle, taj radikalni islam je, po mojim istraživanjima, ja sam dosta vremena utrošio istražujući taj fenomen, možda najprisutniji i najrašireniji upravo u Makedoniji, pa onda na Kosovu i Metohiji i u drugim zemljama. Гледате, ако само следиме таа линија на трансформација на албанскиот политички, воен или безбедносен фактор, да речеме тие поминуваат неколку фази во само 15 или 20 години. Марксисти, ленинисти, а подоцна станат националисти. Во првата фаза се нарекуваат терористи, а подосна ослободителна армија на Косово и на крај добиваат една исламска димензија. Или голем дел од тие борци всушност се сега регрутирани, луѓе кои регрутираат или одат војуваат во Сирија и во Ирак. И кога само следиме таа линија, ние гледаме целата таа трансформација која во само 20 години се има направена во тоа косовско или албанско милје на Балканот. Tek nakon dolaska međunarodnih snaga na Kosovo stvara se jedna užasno jaka, dobro organizovana, međusobno povezana regionalna mreža radikalnog islama gdje se pojavljuju brojne navodno humanitarne islamske organizacije, posebno iz arapskih zemalja, koje kao masku koriste humanitarne aktivnosti, u stvari finansiraju prodor radikalnog islama i delovanje ekstremista, stvaraju se razne formacije, uspostavljaju se veze i sa Al-Qaidom, pokojnim Bin Ladenom, sada su uspostavljaju veze sa islamskom državom, gde ovo područje islamska država koristi za regrutovanje džihadista i u ovoj fazi izbegava da sprovodi neke ozbiljnije terorističke akcije, ali ako pogledamo plan za pravljanje globalnog kalifata koji je islamska država objavila, onda vidimo da su naši prostori i tekako zacrtani na toj karti. Како функционира тој турски модел на распространување на турскиот ислам низ Балканскиот полуостров преку една лепеза или цел систем на невладени организации? Многу често на чело на тие невладени организации се наоѓаат одредени исламисти или луѓе кои поминали низ тие обуки не само
само низ Турција, туку и низ Саудиска Арабија. Например, на чело од една од клучните невладини организации со турски пари кој делува на територија на Македонија се наоѓа поранешен борец на тој муџахедински одред кој 2001 година делуваше во Липковскиот фронт. Njihov takozvani nevladin sektor, a podsjeću vas, najjača nevladina organizacija je IHH, takozvani Insan Hak Vel Hurrijet ili Insani Yardim Vakfi, čiji je pokrovitelj Emina, žena Erdoganova. Dakle, Recep Tayyip Erdoganova žena je pokrovitelj IHH organizacije koju je Njemačka proglasila terorističkom organizacijom zbog bliskih veza sa Hamasom, koju je Izrael proglasio terorističkom organizacijom. Istovremeno u Sarajevu, na primjer, djeluje i naučni institut Yunus Emre koji je otvorio upravo Davutoglu, koji je itekako značajan za njih. Postoji mnoštvo obavještajnih centara poput Anadolije, poput Faktora, Bat, koji sada postaje i štampani magazin, poput turskih televizija. Dakle, sve to dolazi na Balkan, dolazi i vama. Да, и u Makedoniji. Неколку исламистички телевизии се формирани во Македонија. Да, се најава формирање на Дневен вестник. Значи, тие се пари кои доаѓаат преку овој синџир на невладини организации, што велите? Да. Како се градили тие? Пошто ние пред 15-20 години говоревме за тој саудиски висок комитет кој ги финансира сите овие структури. Саудиска Арабија навистина дава многу пари, меѓутоа последните 10 години како јакне таа Турција на Ердоган, така и Турција се јава како финансиер на сите овие проекти преку тој систем на невладени организации. Виена се сметаше едно време како центар преку кој се финансираше се овде на Балканот. Ке може ли таа мрежа малку да ни осликате, да ни објасните како функционира, бидејќи навистина гледачите во Македонија ги интересира како тие пари, тие луѓе доаѓаат тука, се финансира и тоа функционира на еден таков ефикасен начин. Ta mreža je prvo neodvojiva od islama, od te loše interpretacije islama, od dakle onog što zovemo vehabizam. Како ја права таа мрежа? Можете ли тоа Ta да ни mreža se кажете? finansira prvo preko određenih banaka. Sunday Times ima tri banke. banke. Mi pominjemo Turkish Ziraat banku, dakle pominje se BBI banka koja je izgrađena na tri vrste islamskog kapitala i čine je Abu Dhabi Islamic Bank, Dubai i Islamic Bank i Malaysian Islamic Bank. Dakle, tri islamske banke koje su uložile i napravile BBI banku. I treća banka je Vakufska banka. Gotovo na svim područjima gdje postoji islamska zajednica, postoji takav vid, ja bih rekao, investicija, organizovanja kapitala koji dolazi iz ovih vjerskih izvora. Dakle, kad govorite... Ove se tri banke во Босна. Da, ovi tri Имаше banke... пред еден месец текст на Sunday Times кој велеше дека преку тие три банки се перат пари исламистички и дека се финансираат сите операции тука на U regionu ne postoje Балканскиот ozbiljne полуостров. granice. U regionu ne postoje ozbiljne granice. Imate mehanizam koji se zove finansiranje nevladnih organizacija. A to znači da pojedine nevladne organizacije koristeći upravo ovo pokroviteljstvo iz Turske, Insan Hak Hurrijeta, dakle da organizuju mrežu u svojoj zemlji, da se te mreže zovu po raznim imenima, bilo Solidarnost, bilo Akos, Srce Cazina ili Srce Kumanova ili Srce... Dobro, ova IHH organizacija što je Da, ona je ta ključna, dakle, za provođenje... Stožerna, znači. Dakle, ona je ta. Ali je to neodvojivo od islama. Dakle, morate imati džamije na... Prašanje doполнително. Da li preko ta organizacija odeš ova humanitarna pomoć za Gaza? Pa to je ta organizacija. To je ta organizacija koja je napadnuta, koja je stalno organizovala ne za Gazu, nego za Hamas. Za Hamas. Za Hamas. A oni kažu za Gazu. Za Gazu. Idemo za Gazu. To je ta organizacija. Koga beu apseni na onoj brod, ne li Bili su uhapšeni na brodovima, to je ta organizacija. Koga se zakani Erdogan, neka sledната тура Ona je ona je 5 godina već proglašena za terorističku organizaciju od Izraela i zadnjih 5 godina od strane Njemačke. Dakle, a djeluje ovdje... Кога се закани Израел дека следната таква тура и конвој и фрегата ќе биде бомбардирана од израелските Govorimo o toj organizaciji. И таа е присутна во Македонија, ние сите ги знаеме кои се тие луѓе. Da, ali ona osniva organizacije po drugim imenima. Oni ne koriste, u Bosni i Hercegovini koriste imena poput Solidarnost, Akos, kreativna rješenja, Srce Cazina i tako dalje. Koriste. Знаете, ние снимавме пред едно 7 месеци во Сарајево, со сама друга емисија. И бевме сместени во хотелот Holiday Inn.
Тамо беше едни од центрите, значи ние преку ден тамо ко проаѓавме, мислевме дека сме во Техеран, во Багдад, не знам, во Дамаск или во некој најмуслимански дел на Истанбул. Значи вака беше врв улица. Точно се гледаше дека таму има некој центар, влага, излага луѓе, координира. Значи во клучните места тие не се ни кријат веќе. To je obavješteni centar iz koga možete tehnički potpuno nadzirati sve zajedničke institucije. Од Холидеин. Iz Holiday. Možete sve tehnički potpuno... Некогашниот символ на Сараево и на Олимпijske игри. Naravno, možete potpuno tehnički nadzirati obzirom zbog blizine. Ta udaljenost je jedva neki 100-tinjak metara. I Holiday je u susjedstvu cijelog trga Republike, svih vladinih institucija. Vladini, собрањето и така натаму. Sve, i parlament, i vijeće ministara, i razne druge institucije i ministarstva. Во овој момент, нашиот балкански регион најчесто или во најголема мерка се користи како регрутна база на тие борци кои тука одат да војуват во структурите на ИСИЛ. Се смета дека некаде околу 2.500 луѓе со потекло од Балканот војуваат на фронтовите во Ирак и во Сирија. Тоа е огромна бројка, бидејќи во овој момент на Балканскиот полуостров постојат некаде 8 до 10 милиони муслимани. Кога споредите дека Франција се смета како држава кај што најмногу луѓе војуваат во рамките на ИСИЛ, а има некаде околу 60 милиони и околу 2.500 французи или муслимани од Франција војуваат на тие фронтови, тога споредбата на Франција, која има некаде околу 60 милиони, со Балканот, кој има некаде околу 8 до 10 милиони муслимани, е драматична. 6 до 8 пати повеќе муслимани од Балканот по глава на жителот да војуваат во структурите на ИСИЛ, во споредба со Франција, која се смета дека најголема регрутациона база за тие борци. Во пред 2 или 3 години се говореше проект Голема Албанија. Иако првите 3 или 4 комунике научака во Македонија 2001 година, се говореше за бркање на славомакедонците од вечните огништа на албанците и правење на таа голема Албанија која доле би завршила, не знам, до Чамерија, некаде би добила околу 1/3 најмалку од територијата на Република Македонија. Денес се помалку се говори за голема Албанија, освен во одредени кругови, не знам, во Тирана, а се повеќе се говори за тој калифат и таа исламска држава. И тука имаме тотална трансформација од држава или да речеме нација која била тотално атеистичка во време на Енвер Хоџа, до нација која сметала дека со помош на оружје и менување на сојузниците во текот на својата трансформација од сојузник на Русија, сојузник на Кина, пред Втората светска војна сојузник на Италија и така натаму Германија, A sada članica NATO-a. сега членка на НАТО, дека треба на таков начин всушност да се гледаат тие работи како оди целата таа трансформација. И најголемите атеисти сега стануваат најголема регрутна база, например Качаник е град во Европа, кај што по глава на жители има најмногу луѓе кои отишли да се борат во структурите на ИСИЛ. Ja ne bih rekao baš da je u pitanju generalno transformacija, već da se radi o dva paralelna procesa. Jedan proces je neodustajanje od stvaranja Velike Albanije i prekrajanja balkanskih granica, a drugi proces je jačanje i prodor radikalnog islama, stvaranje, rekao bih, jedne balkanske kapije za prodor radikalnog islama u Evropu. Pri čemu ovi prostori, ponavljam, treba prevashodno u ovoj fazi da budu namenjeni za regrutovanje novih pristalica, za stvaranje logističke baze za izvođenje terorističkih akcija po Evropi ili po drugim zemljama, a dolazi paralelno do preplitanja. Zato što imate mnoge ljude koji su bili u strukturama terorističkog OVK i koji su sada ili političari ili predvodnici organizovanih kriminalnih grupa, dakle u strankama koje su nastale istoričko OVK, koji imaju taj islamistički karakter i koji su povezani sa islamističkim organizacijama. Dakle, rekao bih, paralelno idu dva procesa, prodor radikalnog islama i pojačana islamizacija tih prostora. S druge strane je namera da se stvori Velika Albanija, dakle da se po fazama prekroje granice na Balkanu, a između ima dodirnih tačaka, posebno preko pojedinaca koji su uključeni u delovanje i na jednoj i na drugoj strani. Како британците и британските служби го формира вахабизмот, а интересно, почитувани гледачи, дека и 2001 година, а и денес, кога беше оваа криза со прислушкувањето во рамки на Република Македонија, британските служби има главна улога во рамки на целите тие операции. Што е вахабизмот? Како баук кружи на Балканот последните 10-15 години, сите се плашат, почнувајќи од муслимани до христијани, сите говориме за вахабизмот, сите говориме за вахабистички келии, за мок на вахабизмот да предизвика конфликт верски тука на Балканот, а многу малку знаеме. Што е вахабизмот според вас? Вахабизам je jedan radikalni format islama. On je službeni odnos
prema islamu od strane Saudijske Arabije. Počinje u 18. vijeku kroz ideologiju i vjersko djelovanje Muhameda bin Abdul Vehaba, koji zajedno sa Muhamedom ibn Saudom u stvari udara temelje ovakve Saudijske Arabije kakvu danas znamo. Nije on nastao sam od sebe. U vjerskom smislu puno je doprinijela jedna zapadna služba, britanska tajna služba sa obavještajcem Hefnerom, visokim oficirom britanske tajne službe, koji je u stvari bio određeni politički instruktor Muhameda bin Abdul Vehaba. Dakle, vehabizam u dodiru, u spoju sa političkim radikalizmom muslimanske braće u stvari predstavlja ono što danas zovemo teroristička prijetnja. Njihove organizacione forme vehabizma i političkog radikalizma muslimanske braće su Al-Qaida, koja ima svoju vojnu formaciju, Front al-Nusra, i islamska država ISIL, IDIŠ ili Daesh, što je arapski akronim za ISIL. Znači, всъщност вахабизма се јава во Саудijska Арабија со помош на британските служби. На некој начин тоа е една династичка борба натре во рамки на Саудijska Арабија, која е де факто формирана од британските служби и британската круна. И денес вахабизмот станува, да речеме, алатка на сите тоа радикализирање во исламскиот свет. Pa da, i Katar je jedan od mala zemlja sa manje stanovnika nego Banja Luka. Dakle, Katar ima 250.000 stanovnika, dakle on predstavlja mač i u obavještajnom smislu. Dakle, zamislite državu Katar, ona je mač vehabizma također u arapskom svijetu. Dakle, inače te nasledne. Što pre Al Jazeera? Da, naravno. Al Jazeera je obavještajni servis, dakle, koji pravi kompromis između te vrste radikalne islamizacije i zadovoljenja određenih geopolitičkih američkih interesa. Dakle, i Al Jazeera je spoj toga. Dakle, američke geopolitičke potrebe na određenim područjima i njihovog pristupa i s druge strane ovog radikalnog islamizma. За американците е клучна таа Спајкманова доктрина. Тоа значи дека ако сака да ја контролират Европа, дека треба да контролират северното и јужното крило на НАТО или северното и јужното крило на Европа. Јужното крило на Европа е Шпанија, кај што тамо се случат сите овие немири, протести и референдум околу независноста на Каталонија. Јужното крило на НАТО е Турција, гледаме што се случува во Турција, јужното крило на НАТО е Грција и гледаме низ какви премрежи и финансиски кризи поминува Грција. Преку тоа јужно крило на НАТО во изминативе неколку години всушност се дестабилизираше Европа. Северното крило на НАТО, клучна држава е Норвешка. Некаде 2009, 2010, 2011 година Норвешка не сакаше да учествува во тие НАТО интервенции широм светот. 2011 година се случува тој терористички акт или тој грозоморен масакар од Андерас Брейвик, човек кој влага во кампот кај што во тој момент се тренират младинците или таа младенска структура на владеачката партија на Норвешка. Веднаш потоа Норвешка ги прифаќа сите акции на НАТО, а 3 години после тој грозоморен масакар тогашниот норвешки премиер Столтенберг станал прв човек на НАТО. Ете, пред пола година се случи тоа што се случи во Куманово, во рамки на Република Македонија. Не е случајно одбрано Куманово. Тој е град кој е некаде на тоа тромеѓе Косово, Србија, Република Македонија, град кај што се спојуваат тие две клучни трансвазали, исток, запад и север и југ, град кој секогаш бил, ајде да речеме, центар од кај што се тргувале цигари или се шверцувале цигари, место кај што многу разузнавачки служби ги имаат своите седишта, делуваат и таков начин всушност се обидуваат да дестабилизираат или да направат одредена ситуација на Балканот. Пред 6 месеци, значи во тоа Куманово, влегува одредена криминално-терористичка група со индици дека во рамки на таа група имало и борци кои се бореле во Сирија. Гледате како на едно место имате криминал, терористичка група, борци кои се бореле во Сирија и луѓе кои сакаат да го прекорат рамковниот договор во рамки на Република Македонија. Pa to je ovo što vam ja govorim. Dakle, radi se o paralelnim procesima koji su često isprepletani. Dakle, dolazi do podudarnosti interesa i organizovanih kriminalnih grupa i radikalnih islamista i ovih velikoalbanskih sledbenika. Ono što je interesantno vezano za Kumanovo, presek zapravo te grupe gdje ste zaista imali ljude koji su bili aktivni u islamskoj državi, ali setite se onog ubistva 5 Makedonaca na jezeru. Da. I tu je bilo također prisustva radikalnih islamista. Paralelno su se desili napadi na izraelske turiste u Bugarskoj i sećate se onog napada na američku ambasadu u Sarajevu. Dakle, kad pogledate, čini se da je to bila neka vrsta
testiranja vodstva tog radikalnog islamističkog pokreta na Balkanu za izvođenje terorističkih akcija. Pokazalo se da su oni osposobljeni za izvođenje tih akcija, ali najvažnija stvar je da kako je bilo moguće da recimo čitava ta grupa sa Kosova i Metohije uđe na prostor Makedonije. Dakle, i po mojim istraživanju, ono što sam saznao, ona je imala centar gde se okupljala i odakle je prešla na području Gnjilana. Nemoguće da toliki broj ljudi ne bude registrovan od strane obaveštenih službi, fora koje su prisutne, dakle, prevashodno zapadnih obaveštenih službi, od strane kosovske policijske službe, prosto da ne uočite toliku grupu ljudi sa takvim naoružanjem, jer je njihova vatrena moć bila zaista izuzetno velika i da oni nezapaženo prođu i dođu do Kumanova i naprave taj užas, to samo ukazuje možda opet na neki treći proces koji se odvija pored ova dva o kojima vi govorite, a koji je prisutan i svuda u svetu i koji je možda rak rana za borbu međunarodne zajednice protiv terorizma. To su ti nekakvi dvostruki standardi prema teroristima. U jednom trenutku su teroristi, u drugom trenutku su nekakvi gerilci, borci za demokratiju protiv diktature, pa ih onda pojedine velike zemlje koriste. Ili u jedan period se sojuznici, a u drug period se protivnici. Protivnici. Pa imali ste u Makedoniji, sećate se u Račinovu, Da. kada je bila okružena glavna formacija terorista u vreme sukoba u Makedoniji, imate svedočenje u memoarima, u memoarskoj knjizi tadašnjeg načelnika generalštaba Makedonske armije, ako se ne varam, koji je rekao da je u toj grupaciji zapravo bilo dosta ljudi, profesionalaca iz NATO-a, koji su tu obučavali pripadnike albanskih terorističkih grupacija i da je zato morala da bude obustavljena akcija njihovog potpunog uništavanja. Ako se ne varam, Makedonija je tada bila partnerska zemlja, NATO bila je u partnerstvu za mir, a vi ste imali stručnjake NATO-a koji su obučavali one koji su bijali makedonske državljane. To su ti dvostruki standardi i tu je najveći problem u borbi protiv terorizma. Kada se organiziraju najmnogo na Balkanu? Postojno govorimo o Dugo Bosna. su organizovani. Oni su dugo organizovani. Ova ideja ima dugu tradiciju. Ona ima tradiciju i iz Drugog svjetskog rata. Ona ima tradiciju balista sa Kosova i Handžar divizije iz Bosne. Ona ima tradiciju, dakle, raznih vojnih formacija koje je vodio jerusalimski muftija Muhammed El Huseini. Zamislite da Handžar divizijom i Vražijom divizijom, dakle, dijelovima 13. SS divizije komanduje i duhovni i vjerski vođa im je Muhammed El Huseini, jerusalimski muftija u to vrijeme. Naravno, ovo je precizirano u nedjelima i razmišljanjima Alije Izetbegovića njegovom islamskom deklaracijom. Alija je u stvari kroz islamsku deklaraciju upravo artikulisao potrebu da se stvori silom, dakle silom, i on to naglašava isključivo silom, Ne samo Alija, da se stvori islamsko društvo i islamska država. Тук своята книга која има напишано Ердоган, истите тие принципи. И стратешка дубина Давутоглова. То е сада наставак ове причи. Истите тие принципи се таму направени. Па управо Алија е прецизно арtikулсao to tada. Со Mein Kampf на Adolf Hitler вела дека тоа што било Mein Kampf на Adolf Hitler како некоја подлошка на нацизмот, тоа е таа книга на Ердоган како подлошка на исламизмот кој Турција го спроведува целиот регион. Каде се најмокни тие нивни упоришта на Балканот според вас? Во моментов. Постојано говоревме Босна, меѓутоа се гледаме дека Санџак, гледаме Косово, гледаме Македонија. Во Македонија имаше всушност терористички акт кај што учесници од Сирија се боре против македонската полиција. Каде се најмокни во моментов? U ovom trenutku najsnažnija mreža je u Bosni i Hercegovini. Sve ove mreže i u Makedoniji i na Kosovu su izgrađivane uz pomoć ove mreže. Dakle, i rat koji je Srbija vodila na Kosovu sa albanskim teroristima bio je rat koji je morala voditi protiv islamista koji su došli iz odreda El Mudžahedin iz Bosne i Hercegovine. Pogledajte sve te ljude koji su pravili mrežu na Kosovu i u Makedoniji. To su vojnici odreda El Mudžahedin. Idris Biljbani je u stvari oficir odreda El Mudžahedin. Abdul Samed Bušatlić koji je dolazio u Makedoniju i pred Aračinovo i pred Kumanovo, dakle, i koji je šef uprave najgoreg islamističkog smeća na Balkanu koji se zove SAF,
Dakle, ne govorimo samo o portalu, SAF ima i portal, ali SAF vodi jedan od oficira odreda El Mudžahedin Eser Beganović, a predsjednik uprave mu je ovaj Abdus Samed Bušatlić, koji je inače bio vjeroučitelj svim fanaticima u regionu. Dakle, mreža i u Kosovu i u Makedoniji, dakle, u stvari izgrađivana iz Bosne i Hercegovine. Ona podrazumijeva zajednički nastup na Kosovu i u Makedoniji islamista i albanskih nacionalista. To je do juče bilo nezamislivo, ali dok god postoji jedinstvena makedonska država kao problem u realizaciji njihove ideje, dakle, albanske države, bilo da ona bila islamska ili bila sekularna, dakle, islamisti i nacionalisti će nastupati zajedno. Dakle, i u tom smislu ono što treba da se prepozna, to je koje zapadne službe u stvari sa svim svojim mrežama dozvoljavaju da se ovo dešava. Zašto zapadni partneri naši koji promovišu tu borbu protiv terorizma mirno sarađuju sa Erdoganom i Davutoglom, koji imaju koncepcije strateške neoosmanske dubine i izgradnje islamskog Balkana, odnosno balkanskog halifata sa centrom u Istanbulu, ne više u Ankari. Dakle, ako već znate da neke zapadne službe i države to podržavaju, onda morate svoje bezbjednosne interese ostvarivati sami ili sa onima koji ne podržavaju ove projekte, koji vam mogu pomoći. Možda li je nova vjerska vojna na Balkanu? To može biti islamsko-pravoslavni sukob samo. Katolici su odvojeni određenim evropskim zidom i zaštićeni su NATO-vim odbrambenim sistemom. Naravno da će svaki budući rat imati puno više obilježja, ne samo obilježje vjerskog rata, nego će imati obilježje etničkog sukoba, borbe za teritorije, imaće obilježje građanskog rata. Sa Turskom ovakvom kakva je, postoje ozbiljne šanse da to bude klasični vjerski sukob u kome će se svi vjerski potencijali ili značajni vjerski potencijali biti angažovani u tom sukobu. Dakle, i u Bosni i Hercegovini, dakle, je takav sukob moguć. U Makedonija? On je u Makedoniji u toku sa određenim pauzama, sa određenim samo periodima primirja, ali on u Makedoniji traje još uvijek. On se vodi i na obavještajnom, i na vjerskom, i na finansijskom polju. On se vodi i na teritorijalnim linijama razgraničenja i otporima koji određeni dijelovi Makedonije pružaju legalnim institucijama. Ima jedan frapantan podatak, počituni gledači, дека денес во рамки на Република Македонија, која е доминантно христијанска држава, има една џамија повеќе од бројот на цркви кои делуваат или функционираат или се изградени на нашата територија. Лавдрин Мухаджери, кој нели беше најпознат джихадист од овие простори во Сирија, мафтеше со она сабја, сечеше глави. По еден период се сметаше дека е убиен во Сирија, меѓутоа сега воскреснува и се појавува на овие наши простори, вела дека се движи во тоа тромеѓе Прешево, Медвеđe, Бојановаc, делови на Косово и во тој северен дел на Македонија која граничи со Косово. Тука е човекот, роден 89 година, роден во Качаник, бил вработен, што е интересно, во базата Бонстил. Од Бонстил прво е пратен во Афганистан, па се враќа и заминува подосна во Сирија. Знаете, премногу контрадикторности за тоа да биде случајно. Ili previše propusta, pogotovo američkih obavještajnih službi, drugih zapadnih, ili je to namerno urađeno, omogućeno mu je da se svuda kreće, da obavlja za nekoga posao. Dakle, nije ništa sporno. Mi smo imali situaciju kada je u pitanju rat na Kosovu i Metohiji. Imate svedočenja pojedinih pripadnika bivše jedinice El Mudžahid, koja je ratovala u Bosni i Hercegovini, kada je tamo bio rat, koji su javno priznali da su ih regrutovali ljudi iz MPRA-a, dakle, pa su spominjali neke turske službenike iz ambasade u Sarajevu da cela jedinica pređe na Kosovo, i to godinama pre nego što je došlo do sukoba na Kosovu i Metohiji, zato što se tamo očekuje rat. Dakle, ta upotreba tih ekstremista, radikalnih islamista i terorista za realizaciju nečijih geopolitičkih ciljeva nije ništa novo. I možda je najviše eskalirala upravo u Siriji. Znate, Islamska država, Al-Nusra Front i ostale grupacije, neoborivi su dokazi da su oni obučavani, naoružavani od strane pojedinih i zapadnih obavještajnih službi i u susednim zemljama, u Turskoj i Jordanu. Sada su odjednom postali protivnici kada su počeli da seku glave
zapadnim državljanima. Основа на све е тој одред Ел Муџахидин, кој нека 93-та, 94-та, 95-та година беше формиран под патронат на Саудиска Арабија и на поранешниот босански председател Алија Изетбеговиќ на територијата на Босна и Херцеговина. Подоцна структури на тој одред Ел Муџахидин се јават и во војната 99-та година во Косово и војната 2001 година во Македонија. Денес се присутни на боиштата во Ирак и во Сирија и учествува безмалку во сите терористички акции кои се случија во светот изминатите 10 години. Сакате да кажете дека тој одред Ел Муџахидин е всушност, ајде да речеме, таткото и мајката на се оно што подоцна се случуваше. Управо. Терористички акции низ Европа, Све. во Америка, сега формирање на исламска држава. Како е можно да речеме во тој терористички акт во Америка, во Њујорк, 11 септември, да се најдат толку босански врски, толку босански пасоши, луѓе кои поминувале низ тие тренинг кампови во Босна и Херцеговина? Како тоа е возможно? Pa u saradnji sa zapadnim službama, moguće. Dakle, ako pogledate da je glavni organizator Halid Sheikh Mohamed, da je imao bosansko-hercegovačko državljanstvo i pasoš, da se njemu sudi u bazi u Guantanamu. A ako pogledate od 19 učesnika koji su poginuli, da je 5 njih iz Bosne i Hercegovine. Ako vidite da su piloti koji se zaboli, jedan u Pentagon, a drugi u Svjetski trgovinski centar, Nawaf El Hazmi i Halid Al Mihdar, da su imali bosansko-hercegovačko državljanstvo, da je glavni operativac akcije Muhammed Ata imao bosansko-hercegovačko državljanstvo. Dakle, sve, da je kamp za obuku prvi bio u Bočinji, kod Zenice, dakle, a da je poslije nastavio se obukama na takozvanim vazduhoplovnim sposobnostima i treniranjima, pilotiranjima i vazdušnim školama u Frankfurtu. Dakle, jasno je da nekažnjavanje mudžahedina zbog ratnih zločina. Ti ratni zločini su ono što danas gledamo u Siriji. Kada gledate odsjecanje glave Sotlofu ili Henningsu ili Foliju, znajte da je to u Bosni i Hercegovini u operaciji Fars na Vozućoj bilo i brutalnije i masovnije. I da je isto tako snimano kamerama i da je isto tako snimljeno na DVD-e i razaslano po cijelom svijetu. Имаше 2014 година на апсење во Приштина, кај ше апсен Шевкет Красничи, кој во тој момент е главен имам на главната џамија во центарот на Приштина, најголемата приштинска џамија. Беше уапсен за на некој начин со обвинение дека е еден од главните иницијатори или луѓе кои го организираат тој превоз, транспорт и регрутација на тие борци кои од Косово заминуваат да се борат во Сирија. Подоцна беше сменет од позицијата главен имам, меѓутоа се уште е на слобода и се уште предава на она верска школа која е во Приштина. Не е возможно некој да биде имам кој Шевкет Красничи на главната приштинска џамија, а да биде апсен од приштинската полиција како човек кој е главен организатор на носење на тие албански борци да војуваат во рамки на Сирија. Тоа просто не може да се случи ако некој нема дадено во еден временски период зелено светло, а подоцна кога работата излегла од контрола или ѓаволот ја однел шегата, да даде црвено светло за такви активности и да го апси превентивно Шевкет Красничи, кој, да не се лажиме, доаѓаше во Македонија, полнеше стадиони, го полнеше стадионот на Слога во Чаир, беше приман како еден од најголемите верски чинители во овој дел на регионот, значи не е човек кој е случајен и кој не може да биде контролиран ако се сака. Takvih propovednika koji se zalažu za džihad imate u mnogim džamijama na Kosovo i Metohiji. I niko ih ne sprečava u tom delovanju. Tu i tamo ponekog spreča. To imate i u Makedoniji. Imate Abdusameda Bušatlića, koji je pripadnik aktivne islamske omladine, koji je legalno registrovan i deluje u Federaciji BiH, a od strane Sjedinjenih Američkih Država je proglašena terorističkom organizacijom. Ja sam u jednoj knjižari u starom delu Skoplja, pored džamije, našao vehabističku literaturu. Između ostalog ponudili su mi i DVD-e na kojima se odsecaju glave srpskim vojnicima u Bosni, pa ruskim, recimo, u Afganistanu, na Kavkazu. I video sam predavanje koje je Abdusamed Bušatlić držao u Strugi, gdje je bilo možda 30-ak ljudi sa dugim bradama, karakteristični za vehabija, su bile i deca od 5, 6, 7 godina. Znate li koja je njegova ključna poruka? Hrišćani su prirodni neprijatelji muslimana. Kako je moguće da taj čovjek svuda po regionu može da ide da propoveda nasilje, mržnju, da zagovara međuversku, međunacionalnu netoleranciju, sukobe, a te propovednike, imame,
imate na svakom koraku. Oni su školovani u pojedinim arapskim zemljama i oni propovedaju vehabističko tumačenje islama. Ali ono što je interesantno, ja sam 2004. godine došao do strogo poverljivog dokumentacije Centralne obaveštene jedinice Ujedinjenih nacija, koji su bili obaveštajci 5 zapadnih zemalja. Oni su imali saznanje o kompletnoj mreži radikalnog islama, ekstremizma i terorizma na Kosmetu. Ko su pojedinci u toj mreži, domaći i strani, preko kojih takozvanih humanitarnih organizacija ide finansiranje, čime se bave, kakve su njihove veze sa međunarodnim terorističkim i ekstremističkim organizacijama. Glavna organizacija je bila Saudijski komitet združene pomoći, čije sedište bilo u bulevaru Billa Clintona u Prištini. Kada sam ja objavio te informacije, nakon toga je promenjen naziv te organizacije, preregistrovana je. Imali ste na Prevalcu, to je onaj put kojim se ide, dakle, od Štrpca prema Prizrenu, baš gore na onom prevoju, gde je kao neko vikend naselje. Tu imate jedan dom, recimo, za decu bez roditelja. I ja sam uspeo da odem tamo, predstavivši se kao prevodilac KFOR-a, i razgovarao sam sa glavnim čovekom koji je zadužen za to i on mi je rekao neke frapantne stvari. Oni regrutuju decu bez roditelja ne samo sa Kosmeta, već i iz Makedonije i sa juga centralne Srbije, tu i dovode na letnje kampove. Naravno, propovedaju isključivo radikalni islam. Čak i sprovode vojnu obuku sa njima. I on kaže da imaju decu koje su završila fakultete pa su postali pravnici, pa su postali lekari, inženjeri i ostalo. To je ta njihova spavajuća mreža. Toj deci je potpuno isprana svest. I onda imate posle pojavu i naznake da se regrutuju ljudi koji su spremni za izvođenje samoubilačkih akcija. Nažalost, mi imamo na našoj teritoriji ljude koji su prošli obuku samoubice. Imate te nevladine organizacije, recimo Kalirije Miresis, to je ta organizacija koja je držala taj dom za siročeće na Prevalcu. Ja sam je našao, na makedonskom je Klasijena Dobrinata. Našao sam je u jednom delu Skoplja. Tamo je registrovana u jednoj kući, tamo deluje nekoliko tih islamskih humanitarnih organizacija lokalnog karaktera, deluju i na Kosovu, deluju i u Makedoniji. Има еден фрапантен податок дека западните разузнавачки служби располагат имат информации дека денешниот шеф на босанскиот парламент во време на војната 93-та, 94-та, 95-та година има директна телефонска линија со тогашниот лидер на Ал-Кајда Осама Бин Ладен. Значи некаде 92-93-та година почнат првите муџахедини да се носат во Босна. По еден временски период Босна станува како носач на авиони на се она што терористички се случуваше во светот, случувајќи 11 септември во Њујорк. Тешко се воспостава тамо контрола. Ве имате председател на собрање кој на директна телефонска линија го имаше Осама Бин Ладен. Сателитска врска се вели. Да. Како тоа да се прегледа Косово што се случува? Главниот имам во таа приштинска џамија беше уапсен пред една година како човек кој ги организира тие заминувања во Сирија, во Ирак. Чи како да се прави кога Лаври Мухаџири работел прво во Бонстил и во структурите на НАТО и подоцна оди сечи глави во Сирија, се вели ќе се врати овде и ќе прави терор по Балканот. На кој начин? Ајде ве од Босна да почнеме. Босна беше носач на авиони, нема терористичка акција во светот, како што вие велите, која нема допирна точка со Босна. Bosna i Hercegovina, da bi se deradikalizirala, morali biste imati uklonjenu sa vlasti radikalnu islamističku SDA stranku. Добро, овој што е председател на собрањето. Друго, овој што е председател на собрањето, имаше ли директни сателитски контакти со Осама Бин Ладен? Da. Morali biste smijeniti te njihove kadrove poput Šefika Džaferovića, predsjednika parlamentarne skupštine BiH. Dakle, lica koja su povezana sa terorizmom i to onim globalnog nivoa. Zamislite da su ljudi poput Džaferovića imali informacije o kontaktima Osame Bin Ladena i Odreda El Mudžahedina, o kontaktima Abu Musaba Zarkavija sa njima, o kontaktima Ebu Ejsara, o kontaktima Fatih Kamela, o Jasina El Kadija i tako dalje. I da su evidentirali telefone koji su uglavnom bili zapadni, ili engleski, ili holandski, ili francuski, dakle, ili američki telefoni. Kada pogledamo... Дека Џаферовиќ таа 93-та, 4-та, 5-та година на директна линија го имал Осама Бин Ладен, а сега вие председател на собрањето. Da.
Пред еден месец големиот шеф или поранешниот голем шеф на израелски Мосад даде едно интервју кај што кажа две битни, две клучни работи од кои веројатно ќе зависи светската политика во наредните неколку години, како прво дека Тајип Ердоган и Турција веќе се во завршна фаза на реализација и на формирање на тој посебен модел или турски пат во рамки на исламското делување или формирање на еден исламски турски пат кој како модел треба да биде проширен секаде низ светот. И како второ, дека Тајип Ердоган сега се наоѓа во таква фаза кога смета дека тој свој исламски модел треба да го распространи не само во овие муслимански држави, туку и на територијата на Русија и на територијата на Соединетите американски држави. Имаше една афера во Турција некаде минатата година, беше фатен еден од директорите на една од најголемите турски банки, Халбанка. Делумно се објави информација во рамки на Република Македонија, неколку милиони евра беа најдени кај него дома, црни пари. На прашањето за што треба да се користат тие пари, рече за операции во Македонија. Че гледате, тие црни пари преку турските банки, преку разни форми други, преку таа трговија недозволена со нафта од Сирија, се смета некаде околу 2 милиарди долари. Трговина нафтом. Трговина оружје, последно време се вели трговина со овие стари артефакти кои во исламска држава ги наоѓа. Значи, освен дел што јавно пред камери ги кршат, не знам, во Палмира или во други стари христијански градови, огромен дел од тие артефакти стари, цивилизацијски, кои се со огромна вредност, се продаваат на црниот пазар и преку тоа се финансира дел од ово исламско делување и на Балканот и во југоисточна Европа. Значи, тие луѓе се тука. Тие луѓе имаат многу пари и тие луѓе делуваат. Како да бидат спречени? Па додајте томе и дипломатску пошту. Додајте колико новца доđe у дипломатској пошти. Додајте хуманитарни, квази хуманитарни проекте. А муслиманите аплодираат на ова што прави Турција. Pa da, pa to jeste problem. Vi sada nemate 5 do 6% radikalnih islamista i podrške koju oni imaju. Vi sada imate turski kišobran nad ovom ideologijom i nad Isilom. Vi sada imate 25% svih muslimana koji podržavaju ono što radi islamska država. Jer smatraju da to Turska podržava, da je to turska politika. Pa Turska se suprotstavila Rusiji. Znate li vi šta to znači? To je poigravanje sa emocijama balkanskih muslimana. Значи има тамо made in Turkey. Да, значи, тоа пишува на таа политика. Тоа е Исил made in Turkey. И тоа го зимат, вртат од позади кој што ние гледаме кога е произведено некој чоколадо, made in Turkey. И ово тоа е доволен знак. И геополитика made in Turkey, и ислам made in Turkey. Дакле, и тоа е... Значи, ово Јаков Кадми има право кој вели во тоа свој интервју дека има, односно дека Ердоган смета дека има Божја мисија. Тој турски ислам да го расшири по цел свет. Ердоган е опасан po evropski mir, Evropa mora odgovoriti adekvatnom politikom prema Erdoganu i njegovim službama. Има два исламистички модели кои се драматично различни. Едниот е моделот на Турција, вториот е моделот на Саудиска Арабија. Помош на Турција им дава Катар, кој се јавува како држава која е финансиер на Ал Джазира. Помош на Саудиска Арабија им дават Арапските Емирати. Во што е разликата? Турција стои зад исламската држава. Тоа значи формирање на одредени големи воени формации кои представуваат држава во држава, како што представува ИСИЛ во рамки на Сирија, во рамки на Либија или во рамки на Ирак. Од друга страна, Саудиска Арабија е финансиер на Ал-Каеда или фронт Ал-Нусра и смета дека со терористички акции кој таа што беше во Париз или во метрото во Лондон или тоа што се случи на 11 септември во Соединетите американски држави може да влијае врз светските текови. Тоа се двата драматични различни модели и тоа се осеќа и се чувствува и на теренот на тоа исламистичко делување. Ако до пред 15 години Саудиска Арабија беше главна, кој финансираше даѓање на муџахидини, кој финансираше формирањето од Рател Муџахидин, сега полека тоа станува Турција? Pa Turska je upravo izrasla posle toga. Turska je ponudila još radikalniji koncept te neoosmanske zelene transverzale balkanskim muslimanima. Na Bliskom istoku je ponudila dakle radikalnu sunitsku ideologiju koja ne podrazumijeva samo dizanje u vazduh ljudi na pijacama i u autobusima, nego podrazumijeva izgradnju velikih vojnih formacija. I Turska je to uradila. To je bitna razlika u odnosu na Al-Kaidu. Saudijska Arabija je zakasnila sa frontom Al-Nusra, sa velikom vojnom formacijom. Ona je nastavila i poslije rata u Bosni i poslije iskustva odreda El Mujahedin, koji je bio vojna formacija. Dakle, Saudijska Arabija je nastavila finansirati neke besmislene terorističke akcije u kojima su uglavnom stradali muslimani.
u kojima nisu За разлика од trebalo Саудиска Арабија, Турција прави војни формации. Vojne formacije rasturaат države. И Турска не Тоа е разликата, се извинам, нели тоа е разликата помеѓу Фронт Ал Нусра и помеѓу Исламска држава. Едната е терористичка организација и има капацитет да прави терористички акции, за разлика од Исламска држава која е многу помалку терористичка во наводници организација, а многу повеќе воена формација подпрена на турските служби, на турската армија и така натаму. I politička organizacija. И политичка. Значи тоа се двете драматични To su разлики помеѓу. velike razlike i u pristupu i u ciljevima. Скопје велите дека е центар на тие хуманитарни организации. Da. Може би многу повеќе центар, па дури од Сараево во делот на тој радикален ислам. Тие хуманитарни организации во еден период доста благонаклоно ги гледавме. Меѓутоа сега кога видовме дека работата излезе надвор од контрола, веќе почнуваме да се соземаме, да видиме дека преку тие пари кои влагат не само од Саудиска Арабија, туку од Катар, од Обединетите Арапски Емирати, делумно од Јемен, Od bogatih arapskih од тие pojedinaca. богати нафтени нели земји кои можат да си дозволат и да издвојат огромни количества на пари, дека се прават работи кои може да ја дестабилизира целата оваа регија, целиот овој регион. Гледам дека геолот е однел шегата, дека тоа веќе не е работа со која можеме да се зафркаваме. Сеќам некаде пред 10 години мало детен се облечено така во некој, ајде да речеме, порадикално исламистички начини на трансформирање или манифестирање на исламот, беше предмет на шега, предмет на тепање во Тетово. Меѓутоа сега кога ќе одите во Тетово, вие ги гледате тие луѓе. Посебно во Скопје, посебно во Куманово, кај што овие да речеме муслимани се посиромашни, кај што многу повеќе има селско рурално население, кај што има тешка контрола на државата. Znate šta tu zabrinjava? Ja se slažem sa svim ovim što ste vi rekli. Situacija jeste takva i mnogo je gora. Ona na prvi pogled nije vidljiva, ali kada se malo ozbiljnije zagrebe ispod površine, vi onda možete vidjeti koliko se ubrzano stvara ta mreža radikalnog islama, koliko se regrutuje novi broj ljudi i što je posebno opasno da se mnogo mladih regrutuje. Ali mene zabrinjava sljedeća činjenica. 2004. dođem do poverljivog materijala KFOR-a i obavještajne službi Zapada na Kosmetu, gde znaju za tu mrežu, znaju kako funkcioniše, znaju ko su pojedinci, ništa ne urade da zaustave to delovanje. Го стимулират, напротив, го стимулират. Pa ako ne zaustavljate, onda ih ohrabrujete da deluju. 2007. godine uradio sam 2 emisije o toj mreži radikalnog islamizma i vehabizma u Makedoniji. Obišao celu skoro zapadnu Makedoniju, naravno Skopje, Kumanovo i ovaj deo, razgovarao čak sa pojedincima koji su u toj mreži, došao do informacije, takođe poverljive informacije kojom raspolaže makedonska obaveštajna služba. Vidio sam pojedince, vidio sam kompletnu organizaciju, mesta gde se propoveda radikalni islam i ostalo, nisam primetio akciju makedonske policije ili države da su suzbili to. Da li je dovoljno samo da služba i država znaju šta se dešava ili da trebaju da spreču? Da su tu mrežu razbili na vreme, verovatno ne bi bilo onog ubistva na jezeru Preskop. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете и рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Молам. Биокрил Актив од алкалоид е масло од антарктички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ. Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски.
Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Do you feel like this? Do you really feel like this? Oh, I feel love right now. Can you feel like this? Can you really feel like this? Oh, 'cause I can. Vinajko German Lemonade. Ovo беше емисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, вечерва можете да последите нашето телевизиско досие на тема дали ќе биде на Балканот формиран Балкански калифат или некоја форма на исламска држава со седиште во Истанбул. Ние се гледаме идниот понеделник во истото ова време. Пријатно вечер Македонија, каде и да си.